Кој беше пресудниот момент да решите своите права да ги браните на суд? Пресуден момент. Притисокот кој се создаваше од почетокот на учебната година, некаде од септември месец, овој започна тоа во текот на септември месец, октомври месец веќе имаше и конкретни резултати од тој притисок. Ми одзедоа 2 часа, иако овој немаше потреба од сето тоа, бидејќи 10 и повеќе години работам на определено време во училиштето со полн фонд на часови, дури во некои од учебните години имав дури 24 часа. Кога тој притисок започна, кога ми издадо решение за намалување на часовите, јас поднесов овој приговор до училишниот одбор, исто така училишниот одбор ја одби, го одби тој приговор, потоа си поднесов тужба до судот и за во јануари месец да резултира сето тоа со одреден реваншизам или не знам како да го наречам, да ми се даде отказно решение во средина на учебна година, кога нема намалување број на ученици, нема намалување број на часови и така натаму. Во решението кое ми беше издадено, нема никакво образложение зошто ми се дава отказното решение. Така да, од тогаш ја започнав таа овај судска процедура и еве денеска имаше главно рочиште по однос на отказното решение, кое очекувам дека за неколку дена ќе се реши, пресудата треба да биде објавена на 1 јуни. Кои се аргументите со кои се брани училиштето во вашиот случај? Па нема аргументи. Ако го погледнете решението за отказ, во кое нема образложение зошто се дава, само има наведено според член 64 од Законот за работни односи, а се повикуваат на Законот 2005 година кој е донесен, а не се повикуваат на законските прописи кои се направени измени и дополнувања во 2015 година, така да се коси со законските прописи овој решението и стои само една реченица, се прекинува работниот однос. И тоа е тоа, ништо друго нема, никакво образложение. Така да докази и на судското рочиште нема изведено докази, единствено што се повикуваа на договорот за определено работно време, кој договор требаше мене да ми заврши некаде на 1 март, а они ми го прекинаа на 31 јануари. Се повикуваат на тој договор, во кој договор и доставија некој упатство од Министерството за образование, дека договорот бил до распишување на конкурса, во договорот не стојат такви одредби, така да немаше некои докази со кои можат да побијат тужбеното барање. Очекувате ли институциите и судството да бидат правични? Да, во секој случај. Поготово штом се работи за работен однос, јас очекувам дека судот ќе донеси, судивката ќе донеси правилна одлука, затоа што сите аргументи се на моја страна и доказите кои ги приложивме со моите полномошници адвокати се сите докази на моја страна и очекувам дека ќе бидат објективни и не се ни сомневам дека ќе бидат објективни во делот на донесување на пресудата. Можете ли накратко да ми кажете какви се условите во кои што работи наставничкиот кадар во или генерално образованието во последниве години, посебно во последниот период во однос на тоа што се случуваше на политичката сцена во Македонија и како тоа влијаеше всушност? Ако треба да кажам со еден збор, тоа би било катастрофални. Нели, условите, почнувајќи од условите за работа во училиштата, бидејќи јас и како граѓански активист со Центар за меѓуетничка толеранција работевме едно подолго истражување во делот на образованието. Имаме премногу небулози во самото образование, почнувајќи од условите за работа во самите училишни згради, па се до Законот за основно и средно образование кои ги истражувавме според Законот истражување, да ги правевме, каде што во една година се направени 29 измени на закон кој треба да образува, според кој закон треба да се образуваат младите генерации. 29 измени во една година донесени, тоа значи касапана направена на законот, кој сметам дека во вакви услови, во вакви услови какви што се сега, тој закон мора подитно да се менува, законите за основно и средно образование. Потоа, условите во делот на силната партизација во образованието се доста лоши. Имаме голем дел на партиски војници вработени во последниве неколку години кои доаѓаат на работа за да земат плата, а не за да работат. Тоа може би е неблагодарно да го зборувам за моите колеги, но така е.
бидејќи ако погледнете според статистиката на Државниот завод за статистика и годишниот извештај, имаме над 1600 вработени наставници во образованието во основно и средно образование кои се со несоодветно образование, односно не завршиле нити вишо нити високо, туку со средно образование предаваат стручни предмети, што незамисливо е за еден образовен систем во било која држава, па а да не зборуваме дека во Република Македонија ние според законите кои се се уште од 74-та година само надоградени и изменети, нели со разни измени, незамисливо е да настава одржува наставник кој едва и со двојка матурирал и во јуни, а од септември месец веќе влегол во настава да предава одредени стручни предмети, биологија, хемија и така натаму, а сигурен сум дека периодичен систем не го знае. Колку тоа влијае на учениците, на децата, колку се тие засегнати од цела оваа проблематика? Па мислам дека трендот последниве години во Република Македонија во образованието е тренд на неописменување на децата, а не тренд на описменување. Бидејќи со тоа, таквите постапки во образованието се губи квалитетот во секој случај на образованието. И наместо да се грижиме за квалитетно образование, ние во Република Македонија се вработи најголем дел на кадри кои баш му е гајле за образованието. И со таков квалитет на образовен кадар, како можете вие да образувате деца, кои тврдам најодговорно дека образованието се добива во основното образование, не се добива на факултет. Значи, основното образование мора да го добијат младите деца, учениците од основното образование, а потоа да само да се надоградуваат. Имам впечаток дека вие во понеделник очекувате позитивен исход од судењето, односно пресудата, дека ќе биде во ваша корис, ако може така да кажам. Кажете ми дали тоа значи прв чекор кон промени, не само во образованието, еве денеска очекуваме и формирање на новата влада, со тоа и назначување на друг министер за образование. Кои се вашите препораки? Па ако изминативе десетина години немаше никакво поместување во делот на подобрување на квалитетот во образованието, јас очекувам барем со онаа пресуда која ќе ја донеси судивката во мојот случај дека работите ќе тргнат напред. Зборувам за делот на квалитетот во образованието. И ги охрабрувам сите оние кои ја доживеале мојата иста судбина како наставници и така натаму, да си поведат постапки да не чекаат. Бидејќи преголеми ингеренции се дадоа на градоначалниците и на директорите на училиштата, во делот на образованието зборувам, каде што изигруваат шерифи, каубојци и така натаму и прават што сакаат, и на таквиот чекор мора еден ден да му се застане на пат и да понатаму да се поработи малце повеќе на квалитетот на образованието.